како изгледа еден идеален ден на Универзитетот на иднината. Дали студентите денеска имаат поголем предизвик во образовниот процес? На оваа тема зборуваме со професор доктор Виолита Цветковска. Добро утро, добре ни дојдовте во Македонија наутро. Добро утро и навистина ви благодарам за поканата, воедно и за можноста да разговараме на оваа тема која што не е само академска, туку станува дел од нашето секојдневие. Сега веројатно има појасно на гледачите за што зборувам, односно за црвената боја, токму така. Така е. Денеска промовираме вашата најнова книга. Што ве мотивираше да напишете книгата и кој беше моментот кога рековте дека ова навистина мора да се раскаже? Да, навистина, нели за почеток доста интересно прашање. Знаете, мотивот не беше еден конкретен настан. Станува збор за чувство кое што кај мене постепено се јавуваше и се развиваше, затоа што во онаа секојдневна интеракција и комуникација која што ја имам со студентите низ годиниве, гледав дека се менува начинот на кој што учат, се менува начинот на кој што ги поставуваат прашањата и нивниот однос кон знаењето воопшто. Што дополнително нели се случи и дојде до мотивот на оваа книга, тоа е еден разговор кој што го имав со студент и кој ми спомена дека во неговото образование сака многу повеќе време да размислува, да експериментира, да биде креативен, а не само да седи нели над книгата и да учи. И навистина тоа е суштината нели на најголемиот проблем, затоа што често пати образованието се поистоветува со трка по информации. Да стекнеме колку што е можно повеќе информации или да меморираме информации, меѓутоа образованието е простор каде што треба да се развива мислата. Сега денес ние живееме во време на оваа дигитална ера и во ера на автоматизација, на вештачка интелигенција, која што им помага на студентите подобро, нели, да пристапат кон одредени аспекти, прашања, проблеми, посложеното да им се пообјасни на некој поедноставен начин, им помага на професорите да се подготват за пократко време. Нели имаме една комбинација, нетрка на информации, појава на вештачка интелигенција и тука споменав дека можеби сега е вистинското време, затоа што моето образование во областа на аналитика и вештачка интелигенција, дел сум од академската фела скоро 20 години и навистина представува еден добар нели спој да ја напишам оваа книга и да ја раскажам на начин кој што е разбирлив, кој што е нели реален, кој што ќе биде корисен и за студентите, затоа што таа е посветена и на студентите, на нивното учење, и на професорите, како да користиме вештачка интелигенција во настава, во истражување, меѓутоа и за управата на универзитетите и администрацијата, како поефикасно да се водат самите универзитети. И тука само би додала дека оваа книга не е само за алгоритми на вештачка интелигенција, повеќе е за луѓето како да ја користат, значи еден тип на мост помеѓу технологија и помеѓу човекот. Вие сте професорка на Економскиот факултет во Скопје, верувам дека книгата не е намената само за овие студенти. Така, книгата, значи, главно е повеќе како монографија, значи книга која што не е дел од наставниот процес, меѓутоа може на секој кој што е дел од високото образование навистина да му помогне. И сега едно практично прашање, веќе споменавте за заштеда на време. Што со времето што ќе ни остане, што ни го заштедила вештачката интелигенција? Така е. Што се случува, дали е тоа бизнис сектор, дали е тоа јавен сектор, често пати знаеме да слушнеме да се заврши работата побрзо, да бидеме поефикасни, да бидеме продуктивни повеќе. Меѓутоа, како да се забораваме на друго прашање кое што е особено значено е што со времето кое што ќе остане, ако побрзо ја завршиме работата. Дали тоа време ќе значи да го пополниме со нови плюс задачи или пак ќе го користиме за нешто што навистина е вредно. И сега во контекст на образованието, како што и претходно споменав, ако им помага на студентите да заштедат време и на професорите и на универзитетите поефикасно да функционираат, според мене најважно е што се отвара простор за размислување. И тука ја гледам најголемата улога на вештачката интелигенција. Значи, да го немаме дека студентите, пример, се само пасивни слушатели кои ќе дојдат на настава, да бидат активни учесници, да има диалог, да се генерираат идеи, да се гради критичка мисла и тука гледам дека нејзината улога навистина ќе биде најголема. Ако вие денеска сте студент, што би учеле поинаку во ова ера на вештачка интелигенција? Да, поминале нели некоја деценија поминала од моментот кога бев студент, меѓутоа толку многу ја сакам мојата високообразовна институција што нели останав и дел од неа и се уште ако ме прашате ја се чувствувам како дел од таа страна, нели од страна на студентите. Меѓутоа, што е тоа што би го променила, да кажеме, начинот на кој што студентите учат. Во голема мера е диктирано од тоа како професорите евалуираат.
Значи, ако имаме ние предмети во кои што се бараат одредени дефиниции, меморирање на факти, тогаш студентот ќе ги учи тие факти и тие главно одат во краткорочна меморија. Така да, според мене, клучно е нели, пристапот да се решаваат некои реални проблемски задачи кои што ќе бидат слични со тоа кое што студентите ќе се сретнат утре ден нели, во нивниот професионален дел, во бизнис секторот, кога ќе бидат на работа. Многу е значајно во оваа ера на вештачка интелигенција да знаеме да поставаме добри прашања. Затоа што во најголем дел, нели, ако се користи таа генеративна вештачка интелигенција, на сите нас најпозната алатката 22 година ноември ChatGPT, која што скоро секој користи за различна намена, нели? Што се случува, каков одговор ќе добиеме зависи од прашањето кое што ги поставиме. Таму има, значи, навистина голема количина на податоци и неточни информации, точни информации, но зависно од тоа како ние формулираме прашање, повторно ќе кажам, зависи од говорот, затоа да научиме како да ги поставуваме прашањата е особено значајно и како да работиме со технологијата, ама да не станеме зависни. Дали може би е тоа и најголемата грешка што се прави при користењето на овие алатки? Еве, можеме да спомнеме и на високообразовните институции. Кои се најголемите грешки што ги прават токму тие? Така е, тоа го споменав, например, и воедно ќе кажам дека ние како дел од оваа академска заедница имаме и обврска да ги научиме студентите како да ги користат овие алатки, посебно и во делот на прашањата. Еве конкретно, исто прашање ако го поставиме, така, што е вештачка интелигенција, конкретно и да ја прашаме, нели, генеративната вештачка интелигенција, ние ќе добиеме различни одговори од мноштво, нели, извори кои што таму постојат. Но ако ние пристапиме да кажеме дека вие сте експерт за вештачка интелигенција, што работи на ова поле, можеби 30 години, имате големо искуство и експертиза, врз основа на сите оние релевантни извори како би ја дефинирале вештачката интелигенција, тогаш ќе добиеме сосема поинаков одговор. Значи, пристапот во тоа како ги поставаме прашањата, повторно ќе споменаме нешто што е најзначајно. Во вашата визија, кој ќе биде поважен во иднината? Знаењето или начинот на размислување? Да, повторно ќе кажам, интересно прашање, затоа што уште од мали, кога започнуваме нели образование во нашето нели основно училиште, потоа средно, факултет, имаме студенти кои што продолжуваат на мастер или па на највисоко ниво нели на докторски студии. Целата идеја е да се надоградува знаењето кое што е стекнато и обично нели ни важи тоа кој повеќе знае, така тој повеќе ќе вреди и на пазарот на труд. Меѓутоа, јас гледајќи на тоа дека денеска сите информации се скоро достапни, така, пред се и со појавата на интернет, тоа е 91 година април, значи тоа се неколку декади, нели, кога информациите се повеќе и повеќе стануваат достапни. Знаењето е навистина исклучително важно, но според мене многу е важно да знаеме како да размислуваме, како тоа што сме го стекнале како знаење, да го примениме во реалноста. Значи да анализираме, да можеме да ги решаваме проблемите, значи стекнатото да го примениме. Така да начинот на кој што размислуваме сметам дека е навистина значаен. Значи ли тоа дека студентите ќе бидат покреативни или можеби ќе се намали, односно некои нивни функции, помалку ќе размислуваат, нема толку да се замараат, што би се рекло, или разговор? Така, со користење, нели, со конкретно на вештачката интелигенција. Што се случува? Исто како кога ги користиме социјалните медиуми. Ако поминеме навистина многу време, така, неколку часа, да кажеме, на користење на овие медиуми, може би се развие така наречена зависност од медиумите, ние ќе кажеме технологијата е лоша. Меѓутоа, ако ги користиме, нели, имаме некоја добра цел која што сакаме да ја постигнеме, тогаш технологијата е добра. Значи, таа по себе не е ни добра ни лоша, зависи од начинот на кој што нели конкретно ја користиме. И што е овдека, например, значајно, ако ние како професори поставуваме прашање или даваме да се напише есе или да се реши конкретна проблемска задача и тоа го прашуваме студентот, а студентот веднаш ја прашува вештачката интелигенција да му даде одговор на прашањата и да ја реши проблемската задача, на истото буквално само го копира и го предава како такво, дури се случува нели да не биде прочитано, така да се вклучи сопственото размислување, тогаш креативноста се намалува. Меѓутоа, ако го користиме за да генерираме идеи, да ни помогне во истражување, тогаш креативноста расте. Значи, едноставно, зависи од тоа за која цел ја користиме. И повторно ќе споменам, без оглед на тоа кој да ја користи, конкретно за генеративната вештачка интелигенција, мора малку критичка анализа. Значи, на тоа што ни е дадено, да го прочитаме, затоа што некогаш има и факти кои што не се точни. Од тука, како изгледа еден
идеален ден на Универзитетот на иднината што го опишувате во вашата најнова книга? Така, воедно и книгата нели го носи насловот Вештачка интелигенција и Универзитетот на иднината. Како го замислувам тој ден? Го замислувам како ден во кој што нема стрес, притисок, туку едноставно постои љубопитност. Доаѓаат со љубопитност и студентите, и професорите, и управата, и администрацијата. Студентите се дел од амфитеатрите, нели нормално, меѓутоа пак ќе кажам како активни учесници во процесот, професорите инспирираат, мотивираат, не се денеска во улога, таа улога традиционална на професорот дека е само пренесувач на знаење, ќе стои од една страна на катедрата или пред таблата и буквално во целото време кога ќе има наставата, ќе биде само тој кој разговара. Тоа се менува, значи денеска тој повеќе треба да знае какви прашања да постави, да инспирира, да ги вклучи студентите во дискусија и знаењето да се генерира заедно. Значи додека трае тоа предавање, студентите да бидат максимално вклучени. Дополнително, вештачката интелигенција е тука присутна, но тивко, да помогне да се разјасни можеби нешто кое што навистина им е потешко на студентите или да се визуализира тоа што е можеби сложено. Понатаму професорите можат многу да ја користат и за да се подготват за настава, но и во нивните истражувања. Значи, ако порано ни требаше можеби месец дена да направиме за едно истражување преглед на литература, какви истражувања постојат на онаа тема во светот која нас не интересира, денес тоа се прави за неколку часа. Значи, целокупната таа анализа, но треба повторно да кажам, добро да се проверат нели изворите и тоа што ни е дадено. И тука е она, ја би рекла, невидлива сила, главно, тоа е администрацијата, која што според мене представува еден интелигентен систем кој треба да ја олесни целата оваа динамика меѓу професорите, меѓу студентите, да им помага. И повторно ќе кажам, тоа ќе биде ден во кој што човекот нема да се чувствува дека е загубен во системот, без оглед на тоа на која позиција се наоѓа, но ќе биде буквално во центарот на системот. Јас зборувам токму во оваа книга за еден хибриден модел. Користење на технологија, но го имаме и човекот кој секогаш е во центарот. И еве накратко, која е пораката, што сакате да ја упатите нели на читателите после оваа книга? Така, ви благодарам и за ова прашање. Книгата започнува со еден нели предговор со интересни приказни, реални приказни и од студенти, и од професори, и за администрација. Продолжува со воведен дел и потоа имаме 8 глави. Што е вештачка интелигенција, како да се користи од страна на студентите во учење, како да се користи од страна на професорите во настава и оценување, како да се користи од сите служби во рамките нели на управувањето на универзитетот, човечки ресурси, меѓународна соработка, правна служба, финанси, набавки, значи секоја служба што може и како може да искористи нели вештачката интелигенција за побрзо да ја заврши својата работа, да биде поефикасна. Продолжува со етички и безбедносни аспекти кои што исто така се нели клучни и пораки кои што се однесуваат на универзитетот на иднината. По завршување на секоја глава јас давам еден код, значи генериране код на сите алатки кои што може да служат како поддршка и помош, дали е тоа настава, учење, истражување. Буквално тој код се скенира, имаме пристап до нели алатките кои може да се користат, тие детално се објаснети. Но нешто што е особено значено, што ќе го потенцирам, вештачката интелигенција нема визија, нема вредности. Таа не може да се израдува на ниедно откритие до кое што нели конкретно ќе дојде, тоа е повторно кај човекот. Така да оние карактеристики како што се љубопитност, креативност, одговорност, критичко размислување, сепак остануваат кај човекот и тие мора нели да си ги засилиме ако не сакаме да не замени вештачката интелигенција. Токму така. Ви благодариме на разговорот. Ви благодарам. Очекуваме се разбира повторно, веруваме дека веќе се подготвува и некоја нова книга и до тогаш поздрав до вас и до сите студенти на економскиот факултет. Ви благодарам многу, ви благодарам за поканата и поздрав до гледачите.